Со транспаренти му е право мој избор стоп за присилна вакцинација за слобода против вакцинирање. Вчера во Битола се одржа протест против новите рестриктивни мерки кои ги донесе владата. Протестот започна од площадот Магнолија, каде на присутните се обратија организаторите. Да го искажиме својот револк по новите рестриктивни мерки кои ги донесе владата, предводена од премиерот Заев и министерот Венко Филипче. Мерки кои директно удират врз слободата и правата на граѓаните, на оние граѓани кои сакат слободно да се одлучат по собствена воља, по собствено убедување, дали да ја прифатат вакцината. Сакаме исто така да дајме до знаење дека тие двајца ги користат економските услови на народот, тоест ниските економски услови на народот и комоција, и преку најразлични присилби, значи како што се казни и ред други рестриктивни мерки, сакат да го заплашат населението, граѓаните, и да пристапат кон присилна вакцинација. Ние сме за секој кој што одлучува и што сака да се вакцинира, да се вакцинира по собствена волја, без притисоци, без закани. Собствената волја е највозвишениот идеал на еден човек и правото на собствен избор. Сакаме слободата да се зачува и мирот да се одржи преку разумни одлуки донесени од владата и останатите чинители на се тоа што се случува. Присутните граѓани го споделија својот став. Христијани, муслимани, сите сме браќа, овде пиши се. Значи, присилна вакцинација и вакцинација на дечината не. Кој сака, значи слободно, изборот е негов. Изборот е и нај да не се вакцинираме. Ставот наш, исто како ние поќето тука луѓе, мислам дека не треба да се притиска работата со вакцините, дека треба секој да си го има свој избор околу вакцините. Генерално, мој став, јас сум против, значи. Организаторите велат дека протестот се иницираше на социјалните мрежи. Организатор на денешниот протест сме, значи, ние, група граѓани, кои имаме своја Facebook страна на Facebook. Поднесовме, значи, апликација, значи, настан, и ете така, гледате дека луѓето не се ни по национална припадност, тука не се ниту по политичка припадност, на леви или на десни нема поделби, тука сите сме заедно денес да се искажиме своето лично право на избор за слобода и за почитување на желбата на граѓаните. Планираат да продолжат со протестите. Ние преку овој протест, значи овој ќе види прв протест, а после тоа барда со таа група на граѓани ќе седниме, ќе се договориме и ќе направиме една иницијатива. Исто така заеднички да се приклучиме кон тој протест кој е од Скопје пред влада, мислам пред собрание, и да најдеме начин да действуваме, значи еднаш неделно најмалце да се одржуваат вакви собери, тоест да го спремаме народот на една реакција која има право да ја искажи, да ја носи во овие тешки времена. По говорот на площад, тргнаа на протестен марш ни широк сокак до Офицерски.